Институтот интерпелација не важи за уставни судии. Тоа е упад во самостојноста и независноста на судот. Уставен им одговори на ДУИ, откако интегративците најавија интерпелации за нив во пресредна седницата за законот за јазици. Во реакцијата велат дека уставот не предвидува никаква можност за разрешување на уставен судија, ниту од страна на законодавната, ниту од извршната власт, а секоја постапка надвор од предвидените уставни одредби представува грубо кршење на уставот. Секој е должен да го почитува уставот, им порача судот на сите државни органи. Уставот не му дозволува на собранието со законски решенија на било кој начин да влијае на надлежностите, начинот на избор, престанокот на функцијата на уставните судии. Овластувањето на собранието завршува со моментот на избор на уставните судии. Институтот интерпелација предвиден во членот 72 од уставот. Во никој случај не се однесува и не може да се примени за уставните судии. Во спротивно се губи смислата на уставниот суд и се прави тешка повреда на уставот од причина што на тој начин се прави упад во четвртата уставно-судска власт, во самостојноста и во независноста на уставниот суд. Во меѓувреме, власта очекува оставки од петмината членови на судскиот совет на кои им беше изгласана недоверба во собранието и од државниот обвинител Коцевски. Премиерот Мицкоски и денеска порача дека партиски луѓе не се потребни во судството. Последниот браник и цврст штит во моментот на поранешната влада на СДСМ и ДУИ се дел од судиите и дел од обвинителите, меѓу кои е именуваното лице за кое што вие сега зборувате. Посебно би го потенцирало однесувањето на еден обвинител од пред неколку дена, кој што одлучи наместо да биде обвинител и заштитник на владењето на правото и правдата, да биде верен слуга и измеќар на една партија која што беше долги години на власт и дел од коалицијата во поранешната влада. Прашана за став за случувањата во судството, американската амбасадорка Анџела Агелер порача дека сите процеси поврзани со интерпелациите на членовите на судски совет мора да бидат согласно законските процедури, а САД од блиску ги следат состојбите. I don't. We're watching very closely the procedures in Parliament and as well as their statements. And as with any of these cases, what is critically important is that the law is followed, and it is followed in a way that is clear and transparent to all of those observing it. Какви ќе бидат следните чекори на властите, доколку петмината членови на судскиот совет не си поднесат оставки, откако не ги преживеа интерпелациите во собранието, не е познато, со оглед на тоа што гласањето на нивна недоверба не значи престанок на мандатот. Тие веќе писмено се изјаснија дека не чувствуваат морална и професионална одговорност и нема да си поднесат оставки.